Денеска општина Чеченово Облешево го прослави 6 мај, денот на штркот, што воедно претставува символ на оваа општина. Настанот се одржа во паркот на штрковите во село Чешиново, каде со свечена програма на достоен начин беше одбележен овој ден. Денеска општината Чешиново Облешево по четврти пат, значи, го прави фестивалот на штркот. Со ова сме на местото на паркот на штрковите во село Чешиново, каде што се наоѓа најголемото гнездо во Европа, каде што општината Чешиново Облешево е вклучителна во 12 општини во Европа, значи на Евронатура, со тоа што и самите граѓани се заинтересирани за оваа манифестација. Денеска правиме една голема манифестација со двете училишта, со градинката што ја имаме. Имаме посета од општина Скопје или поточно од село Стајковци, една група на дечиња и се надеваме понатаму дека оваа манифестација ќе стане се поголема и поголема. На свеченоста учествуваа ученици од основните училишта, најмалите од детската градинка Ѕвездички, а беа доделени и награди на најуспешните литературни творби и цртежи. На крајот беше организирано и саем на традиционални јадења.